Александър Петрески е единственият градоначалник на Охрид, кой успя да направи и да оствари повеќе од кокуштовети. Овој дел од улицата во расстојање негде од 500 метра, натаму во текот на годината е под вода. Преку целата година се случува застој, така да поминувањето, поготово на учениците до училиштето, е особено проблемот голем. Градоначалникот Александар Петрески вети пред 4 години, а не исполни. Гласајте за Кирил Трендафилов, Нанче. Заокружи број 1.